Ова е втора по ред градинка која што ја реконструираме во текот на оваа година. Конкретно се работи за градинката Пролет во населбата Влае, каде што ја менуваме кровната конструкција, ги менуваме олуците, ставаме изолација од 10 сантими, се менуваат прозорите, ставаме трослојно стакло, надворешното стакло е четирисезонско стакло, што значи правиме извонредна изолација. Од друга страна, во одредени делови на градинката се менуваат и плафоните. Со ова многу ќе се подобрат условите. Целата оваа инвестиција чини некаде околу 9 милиони денари, со тоа што 2 милиони и 400 илјади денари плаќа е донација од швајцарската амбасада, а останатите средства ги обезбедува негде околу 6 милиона, околу 7,5 милиона денари ги обезбедува токму општината Карпош. Сметаме дека со ова драстично ќе се подобрат условите за живот и работа на децата во градинките и со тоа ќе ја зголемиме и енергетската ефикасност во овие за нас битни објекти, имајќи во предвид дека греењето од година на година станува се поскапо и поскапо и ќе продолжиме во ваква насока во реконструкција на останатите градинки на територија на општина Карпош. Сметаме дека до крајот на овој мандат сите градинки на територија на општина Карпош ќе бидат реконструирани.